Каква е состојбата или како се буди утрово Скопје и со Бракајна Дмитриш, ќе дознаеме токму од нашата утринска дама Марија и Наум на лице место утринава во 7 часот и 9 минути. Марија, добро утро. Добро утро, Марко, добро утро, Кате. Еве, вие забележавте сушност дека има на секаде сончеви зраци околу мене и секако на мене. Со тоа што можам да кажам дека денес во овие рани утрински часови можам да забележам дека токму вака изгледа едно совршено пролетно утро, пријатно и свежо, за разлика од пред некои две недели кога цело време имавме денови со облачно и врнежливо време, а токму поради ова пријатно и свежо време можам да забележам голем број на пешаци, од пешаци па се до возила, можете да забележите и велосипедисти кои што на некој начин се рекреираат во овие рани утрински часови, а како што можете да забележите се наоѓаме токму на булевар Гоце Делчев, односно мостот Гоце Делчев, каде што можеме да забележиме прилично зголемен број на возила, но сепак и покрај тоа немаме сообраќен метеж, што се однесува за останатиот дел од градот. Можев да забележам дека на булевар Борис Трајковски во Кисела вода немаше голем број на возила, со што од таму па се до овде мост Гоце Делчев стигнавме јас и Наум за прилично брзо време. Со оглед на ова слика можам да кажам дека за останатиот дел од Скопје пак најмногу метеж имаме во скопската населба Автокоманда, каде што и секако булеварот Александар Македонски со улица 16-та Македонска бригада и Интернационална бригада, која што знаеме дека на дневно ниво ја поминуваат 60.000 возила, додека пак потагот од хотел Континентал па секој извозот на Скопје за една недела дури 170.000 возила, со што можеме да кажеме дека најголема концентрација на метеж, па дури прва концентрација на метеж имаме на булевар Александар Македонски со улица 16-та Македонска бригада, а останатите крстосници кои имаат најмногу метеж, знаеме во овие рани утрински часови, најмногу има кај крстосницата кај Мавровка, каде што тука секако е близко до нас, исто така крстосницата кај владата на Република Македонија, собранието на Република Македонија, Црвениот крст, исто така можам тука да ги споменам Судска палата и Нова Македонија. А што се однесува до учесниците во сообраќајот, секој утро апелирам на сообраќајна култура, а токму за тоа дали ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, колку голема, односно дали имаме сообраќајна култура, кажуваат оние статистики на МВР кои што излегуваат секојдневно, со што можам да кажам дека вчера всушност за рок од 5, односно 6 часа чинам, биле санкционирани 820 возачи, била спроведена сообраќајна контрола низ самите улици, при што биле казнети, односно санкционирани 820 возачи за брзо возење, односно од казнетите 54 возачи возеле со брзина над 50 км на час, поголема од она дозволената брзина, а 12 со дури повеќе, односно над 70 км на час од дозволената брзина, со што при тоа 476 возачи ја пречекулира брзината во населено место, а 344 надворот населено место, а моментално можам да забележам овде до Наум дека уште една кола се паркира непрописно до самиот тревник, односно до зелена површина, ако можеме да покажеме и ќе видите за неколку секунди позади мене. Секогаш ова се случува додека зборувам, буквално и на лице место ја потврдуваме сликата за сообраќајната култура, колку ја имаме. А уште еднаш ќе кажам дека сообраќајната култура не одликува за тоа всушност каков народ сме. За сообраќајната култура не морам многу да зборувам. Видовте и самите токму од лице место за што станува збор. И за крај само сакам да напоменам, пред да ме прашате, слушнав дека имате прашање од студио, дека некои улици од општина Центар всушност ќе остана денеска без струја од периодот до 9 до 12 часот, односно улица Ленинова, Никола Тримпаре, Коста Шахов и Борка Талевски. А,
нашата Марија мислам дека е толку прецизна и комплетна, така што мислам дека ги завршуваме сервисните информации. Ти благодариме, тоа беше утринската на тема. Чека. Имаме прашања две. Марче, ти прво со Собракенава култура видела? Инаку да, добро што го посведочивме, ова што во моментот Марија и нам ни го донесоа всушност како за жал непријатна прилика е тоа. Тоа е како се случува, да, утро во Скопје повторно, нали, тие да речеме брзини, брзања, да, нели, заборавање на тоа да внимаваме на себе и на другиот и така натаму. Само да стигнам. Само да стигнам. А и токму тоа се случуваат овие статистики кои што ги сподели Марија. Колку биле санкционирани? Е, јас имам друго едно прашање за Марија, заради тоа што ние во Телма клубот на утринска на Телма најмладиот член. Па веројатно и најмногу е по излегувањето или останувањето доцна. Каде излезе? Што беше актуелно овој периодов со продолжениот викенд? Беше ли интересно? Или да погодам книга, кревет, сонце. Чекај, ќе видиме. Па не, можам да кажам дека не е секогаш до местото, до друштвото е, така да мене секогаш ме интересно. И на работа, и на двора. Супер. Каков политички одговор. Прекрасно. Наш голем дипломат. Така е. Секоја чест, Марија, те прегарнуваме.